ВМРО-ДПМНЕ почнува со нов вид на комуникација со граѓаните. Преку отворени трибини со граѓаните насловени како „Отворено со комисиите на ВМРО-ДПМНЕ. Знаеме како, можеме подобро“. Првата трибина денеска ќе одржи Правната комисија на ВМРО-ДПМНЕ, а на трибините членовите на партиските комисии ќе ги истакнуваат своите видувања за актуелни општествени прашања. Ќе ги претставуваат политиките на партијата и решенијата за тековните проблеми и предизвици, како и стратегиите и проектите за развој и напредок во сите општествени сфери, информираат од партијата. Сите граѓани ќе имаат можност да им постават прашања на комисиите на тема од областа на комисијата, која тој ден ќе ја реализира трибината. Граѓаните своите прашања ќе можат да ги постават секој ден до 17 часот на мејл, при што одговор ќе добијат на трибината или пак електронски. Во партиското соопштение ВМРО-ДПМНЕ ги охрабрува сите граѓани да се вклучат во трибините, со што ќе придонеселе за подемократско, транспарентно и одговорно општество. Отворените трибини следуваат по бројните панел дискусии кои партијата ги организираше во изминатиот период, а на кои се говореше на најразлични теми, од развој на општини до инвестиции во образование, инфраструктура, вработување, култура, спорт и дневни актуелни теми.